Поголема конкурентност е причината за заострувањето на условите во тендирите за ископ на јаглен и јаловина во рек Битола, вели директорот на АДЕЛМ Драган Миновски. Тој одговори на обвинувањата на ВМРО-ДПМНЕ. Целта за менувањето на условите во тендерот била, вели, да се оневозможи работата во рек Битола да ја добие фирма која според него била само фиктивно способна. Комисијата ја оспи жалбата како неоснована, но и покрај тоа АДЕЛМ ја прошири можноста да може да се пријават и фирми кои имаат ископано покрај јаглен и покрај јагнен или 1 милион метри кубни јаловина, земја или карпест материјал или руда. Значи, иако комисијата не ни наложи да ставиме дополнителни услови, иако беше проценето дека тендерот овозможува конкурентност, АДЛМ само иницијативно одлучи да додаде уште еден услов со цел да се обезбеди уште поголема конкурентност, но конкурентност само на сериозни фирми. Значи, условите се и натаму доволно ригорозни за да спречат да се пријават или уште повеќе да победат некои фирми од калибарот на Трансмет, кои само можат да направат штета на комбинатот и на целиот производствен процес. Миновски вели по откажувањето на Трансмет, Пелистар ДОО Битола веднаш била поканета како второрангирана, но со писмен допис ги информирале дека не се во можност да ја преземат работата по истата цена, пошто АДЛМ веднаш распишал оглас, на кој Пелистар ДОО бил избран како најдобро рангиран, со 87,8 денари по гигаджул. Миновски вели, со новите услови повеќе од 7 компании ќе имаат можност да се јавуваат на огласи. Обвинувања на адреси на поранешниот директор, а сегашен лидер на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски, дека склучувал договори во 4 очи во вредност од 10,5 милиони евра, кои биле таргет на внатрешна и надворешна ревизија, зашто јавноста наскоро ќе била известена. ВМРО-ДПМНЕ и денеска, како и претходните денови, со реакција за тендерот на ЕЛМ. Економијата тонеа, владата мести тендери за богатење на сметка на буџетот, обвинуваат од таму. Владата на криминален и нетрансмарентен начин фаворизира компанија блиска до врвот на СДСМ. Да биде скандалот поголем, покри штимањето на тендери, семенова и тендерска документација која е веќе објавена, стои во сообштенијето на ВМРО-ДПМНЕ.